Во Граѓанскиот универзитет за доживотно учење во Гостивар се одржа отворен ден за посетители. Граѓани од сите возрасти дојдоа да се запознаат и детално да се информираат за можностите кои ги нуди установата за формално и неформално образование за млади и возрасни. Формалното образование за млади и возрасни лица опфаќа основно образование за возрасни, односно тоа значи сите оние кои што не успеале да го дооформат основното образование, после 16-тата година можат да дојдат тука во просториите на универзитетот и да го дооформат. Исто така, во делот на формалното образование нудиме стручно оспособување, стручно образование за занимања. Имаме досега четири верификувани програми, од кои што една е за подготвувач на слаткарски производи, втората ни е за фризер за мажи и жени, поставувач на гипс картон и шиење на основни конфекциски модели. Во план сме во иднина да верификуваме и средно образование за возрасни. Во делот на неформалното образование нудиме јазичен центар. Во овој момент нудиме англиски, германски и математика, исто така за деца и возрасни. Универзитетот е основан во 1960-тата година, а со одлука за преземање донесена од Советот на општина Гостивар во мај годинава, се трансформира во општинска јавна образовна установа. Опремени се со нов инвентар, електронски учебници и табли, а предавачи се искусни, стручни лица во своите области. Денешниов настан е отворен ден за посетители, со што сакаме да покажеме на граѓаните на општина Гостивар дека универзитетот е пререгистриран, дека е реновиран со модерни нагледни средства. Уписите се во тек, сите заинтересирани можат да се јават на телефонските броеви кои што се оставени на нашата Facebook страна или пак на интернет страна, или да дојдат во просториите на отворениот Граѓански универзитет кој што се наоѓа на булевар Мајор Чедер Филиповски, односно во паркот. Траат до 16 септември, до сабота, се планира да се почне со часови од наредната недела, односно од понеделник, следната недела. Од отворениот Граѓански универзитет информираат дека наставниот план е целосно усогласен со возраста на учениците. За една учебна година се завршува еден степен. Установата располага и со сопствена библиотека со странска литература. Посетата при вчерашниот отворен ден, голем број од граѓаните и младите ја искористија да се запишат на некоја од програмите што ги нуди универзитетот.